Вещичката интелигенция е една генерална технология, која што ќе изврши големи промени и во обществото, во сите сфери од обществото и во економијата. Ќе направи структурни промени во економијата, така што одредени економски дејности и сектори целосно ќе исчезнат. Меѓутоа, сметам дека ќе се појават нови, поголеми економски сектори кои што ќе генерираат многу поголема вредност. Тоа, и такви примери можеме да наброиме повеќе во историјата. Да речеме, еден од тие примери на креативна деструкција е пред 150 години, кога автомобилите, односно транспортните средства со мотори со внатрешно согорување ја замениле економската гранка на транспорт на луѓе и добра со коњи. Тогаш сите се плашеле дека еве ќе исчезне тоа со коњите, ќе нема што да работиме, меѓутоа после тоа при таа креативна деструкција се добиле многу подобри услуги и се генерирале многу поголеми гранки, сервиси за автомобили, производство на гуме, масла за подмачкување, делови резервни, продажби на автомобили и така натаму.